Стендап земјотрес со Бојан Велевски. Да кажам еден виц за ромите. Го фатиле циганчето како краде и му рекле: „Сеа сакаш да те убиеме или да те ебеме?“ „Да ме ебите, чичко.“ И му дале вазелин и земал циганчето и тука се шлапнал. Се мачка, се мачка, се мачка. И му рекле: „Абе, глуп, на газот намачкај се да не те боли газот.“ „Газот ќе поминува, чичко, душа ќе боли.“ Стендап Македонија. Денеска имаше ракомет, нели, јас сум за Металург, не ме гаѓајте со чаши, не ме, Митко, знам дека си ти за Вардар. Денеска ладно е, -8 степена надвор и у сала изгледа, леле. Така ли е, Владо? И, овај, гледам, овај, Металург Вардар и едно време гледам, гледам и ми текнува на еден лик, луѓе, ликот многу ни фали у нашиов ракомет за да биде комплетен, фул и многу смешен ракометот, да биде скроз забавен како што е сега, ама плус дозабавен. На кој лик мислам, знаете, еден тренер наш, екс-селектор. Така е! Звонко Шундовски. Дечкото фали у ракометов за да ни биде онака најјако, фул интересно у државава. Ни фали у ракомет. Го гледам и викам, дај да го гугнам, кај е човеков, шо прави, и го гуглам, пишувам Звонко Шундовски на Google и ми искача прва статија, прв наслов, кој ќе биде наследник на Шундовски. Викам, наследник за шо? Жена му да не објавила оглас нешто, не знам, ради. Зашо би го стаила жена му? Зашо? Изгледа дома се понашал као Македонија на светското, не клавал доволно. По дома, голој. Не знам, леле, луѓе, типот ја имаше најјаката тактика у историјата на екипните спортови, у сите тактики што постојат. Играјте убо, клавајте голови појќе од ними и тепаме. Само ова ракометари бе неписмени бе, луѓе. Неталентирани, не знаат проста тактика да спроведат. Клавајте голови појќе од ними, тепаме 100%. Неталентирани бе, неталентирани бе. Еј, не е човекот крив. По просто здравје. Или како ни се паѓаат све некои такви селектори и овој Пипан. Исти, исти Пипан, исти Шундо. Губиме 25 разлика на европско у Словенија, свикува тајм-аут, вика сега кузнаем шо ќе им каже и тактикава. Ајмо, ајмо, добијамо, у пичку материну, добијамо, еј, ало! И искача после капитенот на пресконференција, го прашуваат која беше вашата тактика за денеска. Шо ќе каже човекот? Па ни рекоа да добијам ово и сите у пичку материну да идеме. Се глупости. И јас си викам, овој Шундовски, не, дали човекот има клецано нешто у животот? Не, мислам, со таква тактика не можеш ни Уганда на пријателска да ја тепаш, не да ќариш нешто. Значи, не може, луѓе. Значи, како би се пуштал он на некоја цура у град, да го замислиме, пошто жена му, да речеме, нели, го оставила, не клавал доволно по дома голој, го оставила и сега он иде у диско и се пушта на цурава со тоа таблата и со фломастерот. Што ти вика, слушај, пиле, оти од Битола, пиле вика. Пиле, слушај, те знам јас тебе. Ти агресивна одбрана играш, кога се караш со дечко ти, нонстоп со рацете во вици. Те знам ја тебе, слушај, пиле. И покажува на фломастерот, слушај, пиле. Ќе ти влезам одавде, нема да ме сетиш, јас ќе сум ти напикер, влезам до пола на 6 метри без престап. Има да ти клавам, да ти клавам, да ти клавам, ќе те растурам ко Македонија на светсконо. Шо збориш, бе? Кире, оди објасни му.